Во саботата ширум државата партијата на власт ВМРО-ДПМН организираше отворен ден на идеи за сите граѓани. Целта на акцијата беше преку предлози и идеи граѓаните да бидат дел од програмата за предвремените парламентарни избори. На овој начин тие ќе учествуваат во креирање на политиката и доброто функционирање на општеството. До сега се покажало дека граѓаните даваат квалитетни предлози и проекти кои значително ќе го подобрат нивниот живот. Доказ за тоа се и мерките за откуп на дворно место по 1 евро за метар квадратен, либерализација на увоз на половни возила и други. И Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН Делчево успешно ги реализираше отворените денови на идеи, каде беа собрани голем број на предлози од граѓаните. 8.3.2014 година ДПМН како Демократска партија овој ден го искористи за остварување на акцијата Ден на отворени идеи, ден на кој граѓаните масовно треба да излезат и да ги дадат своите идеи и планови за реализирање на проекти во 2014 година, исто така и за проекти кои ќе влезат во програмата за парламентарните избори 2014 година. Воедно овој ден го искористивме да им го честитаме и Денот на жените 8 март. Во чест на празникот на жената 8 март во знак на внимание на припадничките од понижниот пол им подарија свежо цвеќе.